Volkswagen Golf беше оснивач и суверен на компактните автомобили, а сега, со јубилејното издание посветено на 50 годишнината на постоењето на моделот, го докажа својот статус. Golf GTI Edition 50 со мотор моќен 325 коњски сили, забрзување од 0 до 100 километри на час за 5,3 секунди и максимална брзина од 270 километри на час, стана најбрзото сериско возило со погон на предните тркала на патеката Нурбургринг Нордшлајфе. На тест возачот на Volkswagen, Бенџамин Лојхтер, му требаа само 7 минути 44 секунди и 523 илјадити за да го заврши кругот од 20.832 метри на легендарната тркачка патека. Со нов рекорд на Нурбургринг се закити и Порше, чиј Тајкан Турбо ГТ кругот го помина за 9 секунди побрзо од досегашниот владетел на зелениот пекол во категоријата електрични возила Xiaomi SU7 Ultra. Заслуга за тоа се припишува на Ментли китот, чиј аеродинамички пакет ја зголемува силата на прилепување за три пати во однос на стандардниот модел. Оптимизирани се и ослонувањето и погонскиот систем, кој во така означениот атак режим на возење испорачува и до 40 коњски сили повеќе, вкупно 993. Но не се сите вести од Порше за славење. Само три години откако го презеде од Римац, се гаси одделението за електрични велосипеди. Објаснувањето на германците за оваа неочекувана одлука е дека е резултат на промената на стратегијата со која компанијата повеќе ќе се фокусира на основниот свој бизнис. Но покрај вработените во некогашниот Грејп без работа ќе останат и оние во две други подружници на Порше кои беа задолжени за некои електрични технологии и софтвер, вкупно околу 500 луѓе. Според раководството на германската компанија, ваквите болни кратења се неопходен темел за нејзина успешна иднина.